bien gaulé. Реката Неретва и незиното устие ги викаат наша Амазонка, зашто тука има толку езера, езерца, канали, мочуришта и млаки, што во нив може да се снајдат само оние родени во неретљанските места. Поради тоа е и занимлива таа наша многу убава и необична река, но уште по пријатен настане посетата на селото Комин, навидум тивко, мирно и питомо место. Рековме навидум, бидејќи жителите на Комин и другите неретљевски места секојдневно се борат со водата, мочуриштата, настојувајќи од нив да излечат што повеќе за живот. Се тука всушност тече бргу и наеднаш, а за тоа се потребни чамци и дрвени трупци со кои луѓето се пробиваат меѓу трската и шеварот. Подвижни, снаодливи и трудолюбиви, тие секојдневно одат во своите лозија, градини и ловишта, скриени во бујната и мочуришна вегетација. Како незадржливо да брзаат кон нешто пријатно, а овде во тоа спаѓаат и јагулите. Вретенести, внимателни, брзи како куршум, со маслинесто зеленикави и со бакарно костенливи бои, лизгави и тешко фатливи, веќе 2000 години јагулите останаа тајна за научниците. Тие најчесто се дружат со итрите ципли. Јагулите и циплите им пркосат на луѓето, но и луѓето ним. И така меѓу овие трски шевари канали се одвива посебно бурен живот, често полн со стапици и изненадувања. Да тргнеме по трагата на јагулата, да ги запознаеме нејзините физиолошки особини и биологија, а исто така напорите на човекот да го одгатне нејзиниот живот. Уште грчкиот филозоф Аристотел јагулата ја направил хероина на научниот роман. Од тогаш за неа се пишуваат секакви фантазии. Дури во 1864 година Франческо Реди научно го посматрал и го опишал движењето на јагулата, но нејзиното мрестење останало тајна. Поминаа уште 93 години кога болонскиот професор Мандини ги откри гениталните органи во јагулата женка, а уште 79 години кога германскиот природословец Калп ја уловил јагулината личинка. Дури кон крајот на минатиот век, Граси и Каландручо ја опишаа метаморфозата за личинката во јагулче, додека од 1915. до 1920. година Шмидт открил дека јагулите се мрестат во Саргаско море. Од тогаш се тргна кон друга насока, па и во ловот и одгледувањето на јагулата. Овде на устието на Неретва, каде што јагулите ги ловат со столетја, луѓето открија дека тие најубаво се ловат со вакви мрежи наречени тратуни. Тратуните се состојат од густо плетена кончена мрежа, обрачи и од завршен дел наречени вршли. А вршлата е од стапчиња, таа е стапица од која нема враќање. Кога јагулата ќе влезе во ваква мрежа, влезот е слободен се до вршлата, а тука ќе видиме мора да го чека рибарот. Ловецот на јагули навечер ќе забоде во тињата вакви колци и од еден до друг ќе распне мрежа што ќе им го попречи патот на јагулите освен до вршлата. Тој знае дека јагулите ја избегнуваат светлината, дека дење се кријат меѓу камењата, гранките или во тињата на реките и езерата и дека ноќе излегуваат да трагаат по храна, па навечер ја распнува, а дење ја крева мрежата.
потоа го отвора капакот од вршлата, ја мести кончената мрежичка и во неа ги истресува фатените јагули. Иако е ова мал семен лофа нестопански, понекогаш се уловува и повеќе од колку што може да се изеде. Вишокот рибарите го чуваат во дрвени направи наречени бурач. И додека неретљани си одат дома, во водата меѓу трските, се врие од живот. Се случува на вистина нешто загадочно, сензационално. Сите јагули на светот, и европските, и јапонските, и американските, кога ќе им дојде времето за размножување, патуваат далеко од своите живеалишта. Европската јагула, наречена Anguilla anguilla, која живее на Медитеранот, и се до скандинавскиот брег, излегува од реките, езерата и мочуриштата, штом ќе почнат октомвриските дождови и во големи јата се селат во Саргаско море. Бидејќи формата и бојата им се поинакви од оние јагули што остануваат, тоа се вели дека добиле свадбено руво за пат кон Саргаско море. Тука во близина на Бермудите, на длабочина од 400 до 1000 метри, ги сфрлаат икрите и умираат. Икрите пополека се креваат на површината и од нив постепено се развиваат личинки. Личинките имаат форма на лист од врба, а долги се само неколку милиметри. По 3 години живот пораснуваат и до 7 сантиметри, приближно колку врбов лист. Во текот на растењето, морските струи ги носат личинките кон европските брегови, односно кон татковината на згинатите родители, а притоа стануваат се поголеми и поголеми. Што ми им укажува каде е таа татковина, до денес останува голема тајна. Данскиот природословец Јоханес Шмидт ја објави кривата на растењето на јагулата личинка од моментот на незиното излегување од икрата до крајната преобразба и почетокот на животот на така нареченото стаклесто јагулче, тоест на оние што одат во европските реки и езера. Според таа крива се гледа дека времето за таа преобразба е многу долго, околу 3 години. За тоа време стаклестото јагулче нараснува до 13 сантиметри. Во сладките или во солените речни езерски води влегуваат повеќето женки, додека мажјаците остануваат покрај морскиот брег и на речните устија. По 7 до 20 години јагулите полово созреваат и се почнува од почеток. Еве, вакви се тогаш. Разните форми на главата на јагулата од нашите реки и езера, некој навело на мислење дека станува збор за повеќе видови. Формата на главата обично е шилеста, во однос на телото главата е многу малечка, само кај некои видови таа е нешто поголема. Овие јагули живеат во аквариумот на Институтот за океанографија и рибарство во Сплит, каде што научниците го проучуваат животот на јагулата, како и можностите за нејзино вештачко одгледување. Слично истражуваат научниците во Јапонија, Израел, Франција, Италија, Германија, Шпанија и Советскиот сојуз.
Со свртување на јагулата, ја видовме горната и долната страна од нејзината глава. Научниците сето тоа го гледаат многу подетално. Тие дури некои примероци внимателно ги мерат. Досега најголема должина им била 140 сантиметри, а тежината 6 килограми. Во нашава земја е уловена јагула од 112 сантиметри, а тешка од 5 килограми и 200 грама. Во најново време се настојува да се постигне вештачко оплодување на јагулата, да се забрза нејзиното растење кое пред четврт век не било замисливо. Тоа се постигнува ако на јагулата и дадеме инекции со хормони. Некои примероци се секцираат за да се запознае градбата на нивните внатрешни органи. Во лабораторијата се микроскопира, било за да се открие нешто ново во физиологијата и биологијата на јагулата, или пак да се откријат паразитите што ја напаѓаат, бидејќи и јагулата подлегнува на болести и зарази. Рековме дека јагулите од Саргаско море се враќаат во реките, езерата, мочуриштата, притоките, дури и во изворите, и дека тука растат и се развиваат, дека нивното живеалиште е токму вакво. Забележано е дека јагулите многу побргу растат во мирните води, мочуриштата, отколку во брзите реки и потоци, зашто во мирните води има повеќе планктони, а тука при движењето трошат помалку енергија. Тоа го уочиле и рибарите од устието на Неретва, па тука развиле не само семеен лов на јагули, туку и стопански. Вака започнува нивната работа. Мрежите се викаат трата, а основни делови се крила, грло, обрач и сака или вреќа. Максимално е висока 12 метри, секое крило е долго 5 метри. Предната страна од крилото е врзана за крајниот цврст колец, чија долна страна е забодена во дното на реката, а горната е врзана за другиот колец на брегот. Задните страни на крилото, заедно со двата уметока кои се викаат горен и долен лакот, го сочинуваат грлото. Тоа е во форма на инка и завршува со првиот од деветте обрачи што ја држат мрежата во саканата положба.
Кога ќе се забијат колците по средината на каналот и за нив ќе се приврзе мрежата, тратата ќе има форма на буквата V. Мрежата со јажињата се врзува за колецот. Ваквиот начин на врзување се вика арганело. На средината на каналот каде што се врзуваат краиштата на мрежата, се прицврстува вреќа густо ткаена и без дно. Таа се вика сака. А сега треба да се забијат колците и да се прицврсти левиот крај од тратата, односно да се прегради реката. И поставувањето е готово. Веќе со векови, неретљани така ги поставуваат мрежите наспроти октомвриските грмежи, секавици и дождови, зашто тогаш секоја година почнува голема селитба на јагулите. Наутро, рибарите доаѓаат да ги вадат или, како што велат тие, ја пенат мрежата. Посложената и тешка работа сега ете, доволно е да се одврзе саката и да се постави кошарата. Се крева само саката, се испразнува, а мрежата останува во реката за сето селење на јагулата. Фатените јагули никогаш веќе нема да го видат Саргаско море, зашто неретљани се познати во светот по своите специјалитети од јагули, кои на ист начин ги подготвуваат веќе стотина години, било да ги печат на ражен или пак на скара, или да ги варат во земјани грниња, така наречени котлачи. Сето друго го ставаат во буриња дрвен сад врзан за брегот на реката, па кога ќе најдат купувачи, ги вадат јагулите од бурињата со мрежеста вречичка наречена шпуртел. Реката Неретва пак навидуме мирна и тивка, иако во водите меѓу шеварот и трските се врие од живот. Јатата јагули заминуваат на својот последен пат во далечното Саргаско море,
а нивните потомци, водени од се уште необјаснетиот инстинкт, се враќаат во живелиштата на своите предци. Во меѓувреме, неретлјани од мочуриштата создаваат градини, плантажи на лозја и мандарини.